Amerika. Дали го слушате Славе од кој пее Сонис? Е, групата Молика денеска специјално за манастирот Света Петка од Кембла Грејнч и за сите вас во полен состав од Битола ви пренесува многу убави желби и сега ќе настапи со неколку песни. Анета и групата Молика, и да ви кажам дека на 13-ти ќе имаат концерт во Джулијана Ресепшен. Групата Молика. И сега оставам све на интерпретаторката која плива во меѓународни води, Анета Мицинска и групата Молика. Благодарам. Добар ден, македонци. Христос се роди пред се. Истина се роди. Среќа на нова 2012 година. Ве посакувам многу здравје, љубов и среќа. И многу ми е драго што еве за прв пат на еден ваков прелов празник се наоѓаме токму овдека во Сиднеј во Австралија. И многу ми е драго што ве гледам во толков број. Се надевам дека ќе има... ќе се видиме души до година и 2013-2014 година. Петок, да, како што кажам, значи на 13-ти сме тука во Джулијанас Ресепшн. Ќе ве почестиме со неколку песни, па кој сака да слушне повеќе, нека дојде на нашиот концерт. Одиме со неколку македонски песни. Thank you.